Државната изборна комисија денеска на отворена седница ги разгледува приговорите поднесени за постапката за гласање и за сумирање и утврдување на резултатите. СДСМ и БЕСА поднесоа приговори за нерегуларности во изборните единици 6 и 2. Доколку бидат прифатени, тие би можеле да влијаат на изборните резултати. Овие се најважните избори откако Македонија стана независна држава. Секако, тие не ги решија сите македонски проблеми за во иднина, но мислам дека ги донесоа работите еден чекор напред. Гласачите се изјаснија за промени, вели меѓу другото шведскиот амбасадор Мат Стефансон во интервју за Макфакс. Во врска со СЈО, тој вели дека е разочаран од мислењето на некои дека е поткупено политички. Не мислам дека тоа е случај воопшто, ми се чини дека тие многу професионално си ја обавуваат работата. Треба да им се дозволи да ја работат својата работа, вели Стефансон. Најмалку 4000 бунтовници и членови на нивните семејства ќе бидат евакуирани од сирискиот град Алепо, јави денеска државната телевизија. По првобитниот договор за евакуација на бунтовниците и цивилите кој вчера не беше спроведен, ноќеска е постигнат нов. Како што јави агенцијата АП, повикувајќи се на неименувани извори од сириската војска, бунтовниците треба да се повлечат од последните џебови на територијата што ја контролираат во Алепо.